На време и без никакви проблеми утринава беа отворени 77-те избирачки места во Штипската општина, информираат за Телевизија Стара од Општинската изборна комисија. Излезноста до 10 часот е 10,5% од вкупниот број запишани граѓани на Штип со право на глас или 4000 гласачи. На сите 77 избирачки места гласале жени 1805, мажи 2251, или жени 4,3%, мажи 5,4%. Од сите 77 избирачки места. До 10 часот се тие податоци. Граѓаните се единствени во оценката на денешниот изборен ден, гласањето да помине без никакви проблеми. Како сака нека помине, само да се гласа, мирно да биде. Кој за кого сака, нека си гласа, нека заокружи. Да ве прашам, дали гласате? Гласаме. Што очекувате, како денов да помине? Па, мислам дека е добро. Па со добро, со мирно. Поштено тоа е. Дали гласавте? Да. Што очекувате, како денот да помине? Мирно, убаво. Како празник. Нашата екипа утринава посети неколку гласачки места. Стојанова Роза. Гласачко место 2255/1. Гласачкото место е отворено на време и без проблеми. 518 гласачи се на избирачкиот список, до сега 45 има гласачи гласано. Валентина Бочварска, претседател на избирачко место 2278. Госпоѓо Бочварска, како помина од утринава гласањево? Гласањето помина во најдобар ред од сабајле. На време беше отворено избирачкото место, точно во 7 часот. Ово избирачко место брои 889 гласачи. До овој момент имаме излезност од 21 гласач. Елена Карпичарова, претседател на избирачки одбор 2255. Гласачкото место отворено на време. Гласањето се одвива по процедура, немаме никакви проблеми при гласањето. Вкупниот број на гласачи е 487, излезеноста до сега е некаде 8%. Павле Тодоров, претседател на избирачко место 2279, гласачи 392, до сега има излезено 19. Како помина? Сè е во најдобар ред. Од досегашните 80 избирачки места во овој избирачки циклус се сведени на 77. Причината според надлежните за затворањето на три избирачки места е поради евидентираниот мал број на граѓани со право на глас. Инаку, вчера гласаа лицата од Казнено-поправниот дом Штип и изнемоштените и болни лица. Од евидентираните 60 болни и изнемоштени лица гласале сите, додека од евидентираните 198 лица со право на глас од Казнено-поправниот дом Штип гласале 161 затвореник.